Традиционално по 12-ти пат се одржа манифестацијата „Ем умеам, ем можам“. Со оваа бренд манифестација се најавуваат деновите на општината. Освен богатата музичка програма, на продажните штандови беа изложени производи на мали и средни претпријатија. Овдека се презентирани навистина прекрасни производи, брендирани, кои што се огледало на Република Македонија. Особено сакам да ги поздравам оние кои што традиционално 12 години ги изложуваат своите производи од областа и на занаетчиството и на индустријата. Мислам дека ова полека го претвараме во своевиден саем на производи кои што претпоставувам дека во иднина ќе се наоѓаат и на нашите трпези и во нашите плакари. Искрено се надевам дека оваа традиција и во иднина ќе продолжи. За добрата забава на присутните, оваа година беше задолжена српската група „Фрајле“, која сочинуваат четири извонредни музички таленти. Свои настапи има и Антонио Бенд и Ангелина, Илија Кикиритков, Бубе Најдановска, диџеј Васе и диџеј Ли, уметници од Културно-уметничкото друштво „Мирче Ацев“, како и модното студио „Црнокраг“. Ваквите манифестации, преку кои се афирмира традицијата на нашата држава, ќе продолжат да се реализираат и во иднина.